Hello, good afternoon to everyone, dear students. I hope you're well and happy. Let's start today's video lesson. It will be called Revision of Key Exercises. Ve pozdravam site, dragi učenici, i denes ke go posvetime časot na naslovot na temata Revision of Key Exercises. Односно содржината на часот ќе ни биде повторување на клучни вежби што сме ги поминале и изучувале во текот на учебната година. Еве вака, ќе почнеме со првите две. Значи, ќе се подсетиме на тоа како се кажуваат активностите и устно ќе ги повториме овие вежби. Значи, јас ќе одговорам еден пример, останатите можете самостојно, устно да ги повторите дома. Значи, без пишување овој пат, меѓутоа понатаму ќе имаме и домашно кое што ќе можеме да го запишеме во одредена писмена форма. Еве вака. Првата активност е кажување на поздрави според дадени слики. We can see Lynn here, so it's sunny outside, we can see the sun, so the greeting, поздравот, the greeting is good morning. Останатите, значи поздрави, обидете се самите да ги кажете, гледајќи го часовникот, колку е часот, што сметате дека прави Лин навечер, или како се поздравува, кажете си ги поздравите. Okay, let's see this exercise. We can see Eddie here. We say, hello everyone, this is Oscar. Значи, Еди, всушност, го представува Оскар, затоа што беше нов ученик, и сега, за да ги представите останатите личности, на местото на Оскар треба да го промените, односно да го ставите нивното име. Тоа би била кратка активност, усна. Видиме следната. Да видиме Том што вели. Ги имаме членовите на неговото семејство, кој што ги представува, значи тој. И вели, this is my grandfather, his name's Bill. За да ги представиме останатите членови, треба да го смениме членот на семејството. Овде ка, значи, зборчето his за машко, her за женско и името. Еве, ќе пробам јас со бабата. This is my grandmother. Her name's Doris. Значи, еве ви два примера за машко и за женско. Останатите, обидете се самите. Во следната активност, секако, нели, видеото можете да го паузирате, ако сметате дека има потреба од тоа, ако ви оди многу брзо вежбата. Значи, паузирајте, кажете, подете на следната вежба. Тука да видиме, го гледаме Оскар. He is holding Masid's house. Ја држи куќата на Масид. Како беше можно тоа? Затоа што Масид е нели волшебниот дух, the magic genie, so this is Masid's house, или може да кажеме this is his house, затоа што Масид е машка личност. И сега, јас ќе земам пример со Wendy, па ќе речеме this is Wendy's brother. Рековме дека, за да кажеме дека во овој случај brother е на Wendy, мора на името да ставиме апостроф и S. Па ќе речеме this is Wendy's brother, или this is her brother. За машко his, за женско her brother. Обидете се со останатите на истиот начин да кажете кратки реченици. Во следната вежба имаме опис на предмети во просториите во домот. Гледаме, значи, во каква боја е предметот и во која просторија се наоѓа. Имаме реченица there is, или there's a pink bed in the bedroom. Е, сега, добро е да се обидеме и оваа реченица да ја префрлиме и во множина. Па да кажеме there are, например, two pink beds in the bedroom. Каде што is ке премине во are, a ке премине во некој број, p
pink може да остане бојат или да се промени, изборот bed ќе оди во множина, beds. Еве да речеме за, ќе пробам за swing, па ќе речам there's a swing или a red swing in the garden. Меѓутоа, ако има три, да речеме, ќе биде there are three swings in the garden. Во следната вежба, треба да кажеме каде масит се поставил со, нели, каде всушно се наоѓа, на која позиција. Имаме пример, where's Masid? Picture number one, he is in the cupboard, внатре во шкафчето. Ајде ке пробам со number 5. Where's Masid? He is in the armchair. Кога седиме во фотелјата, велиме in the armchair, тука за sofa велевме on. Добро. Следни две. Подаруваме некој предмет за роденден, односно подарок, нели, за роденден. Па имаме пример. This is for you. It's a CD. Тука само треба да го промениме, значи подарокот, и да го подариме едноставно, нели. This is for you, it's a watch. Останатите пробајте самите. Е, сега тука во оваа реченица, односно во оваа вежба, имаме поставување на прашање. Во прашањето треба да се содржи зборот што е под сликата. Зборот под сликата е грешен, не одговара со сликата. Значи, еве погледнете, имаме TV, is it a TV? На сликата не гледаме TV, па ќе речеме no, it isn't. И потоа одговараме што е, it's a robot. Еве ќе пробам со 4, например. Ќе речам, is it a helicopter? Па ќе кажам, no, it isn't. It's a plane. It's an aeroplane. Значи, прво е грешниот, па потоа точниот одговор. Само следете во примерот и ќе успеете да ги кажете и другите сликички. Значи, правилно, како прво со погрешно прашање, со грешен збор во прашањето, па потоа точниот збор што е на сликичката. Во овие две активности имаме нешто поврзано за облеката. Под секоја слика стои најпрво збор во еднина, in the singular, and the other word is in the plural. Имаме еднина и множина од зборови поврзани за облека. Па започнуваме еве со примерот. This is my skirt, значи еднина skirt, and these are my shoes. And these are my shoes. Ова е мојата сукња или здолниште, и овие се моите чевли. Така што, на истиот начин, сега само менуваме еднина множина и го следиме примерот. Еве, јас ќе одберам за number 2. This is my hat. And these are my trousers. Значи, мора да внимаваме. This is за еднина, these are my trousers. Или што и да е во множина. И сега, ако овие работи ни се малку подалеку од нас, не можеме да ги допреме, а можеме да ги видиме, тогаш реченицата би гласела That is my skirt and those are my shoes. Или овој пример, That is my hat and those are my trousers. Близина, далечина, значи користевме this, that за singular, за plural, these за близина, those за далечина. Е, сега, на оваа слика тука, добро би било да се обидете да кажувате каде се наоѓаат предметите. Значи, со користење на зборовите in, on, under, next to, between, in front of, opposite, behind. Сите тие сме ги спомнале што значат, па може, гледајќи ги предметите, да ги кажуваме и речениците. Например, еве ќе речам the baseball cap, или the cap, спортската капа. The cap is on the desk. Или the shirt is under the bed.
Овдека, пробајте сами да ја кажете оваа реченица, имате mirror за огледало, имате dress, да речеме, па дека фустанот е зад огледалото. Зборот за зад. И за останатите може да се обидете за значи се што се гледа од предметите. Овдека во ова вежба имаме искажување на активности што можеме да ги вршиме, значи физички активности дадени преку глаголи. Па на првата слика го гледаме Tom и велиме Tom can jump, Tom can jump, и можеме веднаш да ја одречеме таа реченица Tom can't jump или can't jump. Еве ќе кажам и за Wendy. Не, sorry, ова беше Cindy. Wendy беше со црвената коса. Cindy can run. Cindy can't run. Веднаш ја кажувам и позитивната и негативната реченица. За останатите, обидете се самите. Во следната имаме дадено место што може да го посетиме. Примерот е Let's go to the park. Едноставно само го менувате зборот park и ги кажувате останатите cinema, zoo and beach, за да ја кажете соодветната реченица. Овде може да ги повториме деловите на телото, не се дадени сите. Добре, овие што се тука да ги прочитаме, можеме и да ги посочиме на собственото тело. Но исто така, ако знаеме и дополнителни некои зборови, секако може да ги кажеме. Ајде само да ги изговориме овие заедно. Значи, целата глава. It is the head. And we can have blonde hair or fair hair and dark hair. Eyes. The eyes can be grey, they can be black, blue, green, brown. Nose, you can have a big nose, a small nose. Ears, also the ears can be big and small or small. Mouth, teeth. Тука на лицето има и други работи што може да се кажат. Cheeks, за образите. Eyebrows, веги. Eyelashes, трепките. Chin е брадичката, овдека, значи тоа тврдото што го имаме. Forehead, челото, и многу други работи. Neck, еве може да се каже. Кога би го погледнале целото тело, the whole body, that is the name of, that is the word body, целото тело, значи го викаме body, па рековме head имаме, arms, hands, само дланките, arms, целата рака, fingers, you can find the fingers on your hands, while on your feet you have toes. So fingers on your hands and toes on your feet. И целите нози ги викаме legs. Во однос на еднината и множината, значи постојат правила, секако во англискиот јазик, кога правиме еднина, зборови што се ноѓаат во еднина ги ставаме во множина, најчесто им додаваме s или es на крајот од зборот. Меѓутоа, постојат и зборови што се викаат, односно припаѓаат на така наречената irregular plural или неправилна множина, каде што во множина имаат посебен збор. Значи, не им се додава s или es, туку имаат збор што е сличен, може би, на оној кој што е во еднина, но некогаш е и сосема различен. Ајде да видиме од почеток како се изговараат. Man, men. Значи, во еднина кога е за маж, во множина мажи, се менува a во i, и толку множината е, значи, на таков начин се прави еднина множина за овој збор. Понатаму имаме за жена woman, во множина нема да прочитаме woman, туку women. Woman, women. Истата промена како горе, A во I, така и овде, A во I, woman, women. Значи нема да речеме women's, women's, туку само овој збор ни е множина за жени. Понатаму, child, ке внимаваме на изговорот,
child во еднина, дете, во множина children. Значи овие три букви на крај R E N се всушност оние кои што ни означуваат множина. Children, child. Е сега, интересен е примерот со fish. Значи имаме еднина fish, one fish, two fish. Пак е истиот збор. Така речеме, зошто е истиот збор? Може да постои збор fishes со es на крај. Меѓутоа, ако ќе речете fish во множина, кога мислите, најчесто се работи за еден вид на риби. Значи, ист вид на риби. А ако речеме fishes, тогаш се повеќе различни видови на риби. Пастрмки, крапови и што се друго нема, сомови. Значи, кога е само fish во множина, е најчесто еден ист вид на риба. Еве, гледате интересен пример за mouse. Значи, mouse се пишува во еднина, mice е во множина. Mouse, mice. Значи, немаме mouses, немаме mices, туку mice. Сличниот пример, како fish е и кај sheep, за овца. Sheep во множина е sheep. Нема збор sheeps, значи, само sheep, sheep. И ке внимаваме, мораме да го издолжиме гласот и да се слушне долго и sheep, sheep, за да не го помешаме со зборот ship, за брод, нели? Понатаму, кај зборот за стапало, во еднина имаме foot, во множина беше feet. Double O се менува во double E и добиваме стапала. Немаме foots, туку имаме feet. Кај зборот за зуб, tooth, е истиот пример како со feet. Имаме tooth, teeth, зуб, зуби. Немаме tooths, туку имаме teeth. Double O се менува во double E. Постојат и други вакви зборови кои што имаат неправилна множина, но добро е да ги знаеме барем овие примери, да не ги грешиме. Да видиме уште некоја вежба. Тука може да повториме за времето, надвор какво може да биде за временската состојба, па може да поставиме прашање What's the weather like? Значи, време, надвор какво е, на англиски го викаме, го изразуваме со зборот weather. Значи, не time, времето на часот. Не се мисли на тоа. What's the weather like? И велиме, под сликата читаме што ни пишува, It's raining. Или what's the weather like? It's hot. Повеќе временски прилики прикажани тука, па можете да си ги кажете и останатите реченици. И поврзана вежба за оваа активност е долната, каде што прво го кажуваме какво е времето, па потоа што планираме да правиме. Со изразот we are going to, ке правиме нешто. Значи, going to изразува дека нешто ќе планираме да правиме. Па ќе биде првото, it's sunny, значи го кажувам зборото тука. We are going to the lake, гледаме дека одат на езерото. Еве, ќе пробам за number 3. It's hot, we are going to swim, може да кажеме. Или we are going to the sea. Што ќе правиме според дадената слика? Тука ќе пиеме топло чоколадо, гледаме телевизија, правиме снешко. Ајде да видиме уште овие две. Да ги повториме годишните времиња, или на англиски ги викаме seasons, seasons of the year. So we have winter, иако winter најчесто на крај го ставаме, нели, годишното време. Winter, spring, summer and autumn, или некојаш го викаме fall. Додека months, the months of the year are. Ке почнеме, иако December тука ни е ставено како прво, најчесто, нели, завршуваме со December на крајот на годината, па би било January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. Значи, кај October нема буква M како што има кај September, November and December. Да го памтиме тоа. And the days of the week are 7,
7 days of the week, so they are Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. И ако гледаме во секој од нив се содржи зборот day на крајот. Така може да ни се олесни пишувањето. И во оваа слика тука, односно две слични слики, треба да кажуваме што гледаме на едната слика, па дека на другата слика има некоја разлика, да ја кажеме таа разлика. Еве ќе го погледнеме примерот, вели. In picture A, the girl is swimming. So here is the girl, she is swimming. In picture B, the girl isn't swimming. Значи, таа реченица треба да ја одречеме. In picture B, the girl isn't swimming. She is fishing. Што прави тука? Лови риба, нова слика, нели плива. И сега, можам да кажам вака. In picture A, there is a plane. In picture B, there isn't a plane. There is a helicopter. И сега, колку разлики вие ќе забележите, толку реченици може да си кажете. Значи, еднаш ја кажувам реченицата, потоа ја одрекувам, дека не е така на другата слика, и ја кажувам точната. Само следете го примерот и можете да се обидете, значи, уште некој пример да кажете. И сега, како последна активност, homework, би сакала да ви понудам две можности, од кои што може да одберете една, некој може би и двете ќе ги направи, тоа ви го оставам на вас како желба и како опција да си изберете вие. Првата вежба би била make a short video. Направете, односно снимете едно кратко видео, кое што би трајало 10 секунди, 20, најмногу 30 секунди. Значи, едно видео во кое што еве што би можеле да вклучите вие. Ке ги прочитам зборовите, па ке ви ги објаснам. Words, sentences, exercises, song, your own choice. Например, ако решите да се снимите на видео, секако кој има можност, значи кој има желба, добро би било и да ве слушнам, значи како изговарате некој од работите, првото е words, да си одберете најразлични зборови од сакате од една тема, од различни теми од учебникот и да ги кажете на видео, да ги изговорите правилно. 10 зборови се доволни, например. Понатаму, sentences, може некој сака да кажува и реченици. Дали биле реченици од вежби што сме ги работеле, од текстовите што сме ги читале. Значи, тоа би било по ваша желба. Си бирате една, две, три реченици и ги кажувате на видеото. Понатаму, exercises, може да одберете една целосна вежба и да ја прочитате, значи, на свој начин, да ја изглумите. Може да биде и да речеме некој дел од приказна. Една слика да прочитате од некој од приказните. Значи, повторно ќе кажам, ваша желба. Song може, ако некој е попеењето, ако сака да запее, може да не испеете и некој рефрен од некоја песничка што сме ја учеле. Не мора да биде и нешто што сме учеле на училиште, може да биде и некоја песничка што сте ја научили и надвор, но секако да биде на англиски јазик, нели? И последното, your own choice. Нешто по ваш избор може да кажете на видеото, може да биде интересна шега, може да биде нешто за летниот распуст, значи сепак да биде кажано на англиски. Па ќе повторам, не да биде долго видео, 10 до најмногу 30 секунди. Кој сака, значи може да го направи ова. А второто е create a project of your own choice. Креирајте проект по ваша желба. Како оние проекти што ги имаме на крајот од книгата. Значи, ако имате некој проект, може би што сакате да го направите, не сте имале можност во текот на годината да го направите, можете по примерот позади во книгата да погледнете некој проект, да си одберете. Еве, јас чисто го одбрав последниот како пример, Unit 14, каде што
и во почетокот е даден This is me on holiday in. Тука всушност треба да се, еве, да се нацрта некоја сликичка или да се залепи некоја слика ако имаме, како сме биле некаде на одмор и да напишеме краток текст што сме правеле. Е сега ако одберете да правите проект, ќе ве потсетам дека текстовите за секој од проектите се наоѓаат, значи во lesson 3 на секоја тема која ќе отворите на lesson 3, првата вежба ги имате дадено текстовите за проектите. Значи ово е текстот за unit 14. Ако решите на пример го правиме од unit 8, да речеме, проектот, ќе побарате lesson 3 и ја барате првата вежба и ќе биде даден тука текстот што би го напишале на самата активност. Добро. Одлучете вие, значи, за домашната што би направиле и можеме на крајот од видеото да си ја слушнеме уште еднаш песничката за летото од минатиот пат. Let's sing. Happy holiday this summer, and I hope you all have a good time, that you feel happy and relaxed during the summer, and next year let's try to start fresh and happy in the fifth grade. Ви благодарам на сите за вниманието, ве поздравувам и ви посакувам се најдобро. All the best, take care, bye bye.